Ден по објавувањето на позитивниот извештај на Европската комисија за напредокот на земјава, вниманието е насочено кон Франција и Холандија, кои важат за најголеми евроскептици. Сепак, последните пораки од Париз и од Хаг даваат надеж дека земјава може да се надева на почеток на преговори со Унијата. Холандија веќе се изјасни дека ќе даде зелено светло за Македонија, но не и за Албанија, додека Франција порача дека ќе го чека извештајот за напредокот на земјава. Поранешниот амбасадор Нано Ружин вели дека не очекува нови блокади. А со усвојувањето на методологијата за проширување, според него, земјите членки повеќе немаат оправдување да го спречат евроинтегративниот пат на Македонија. Мислам дека веќе е прашање на политичка баналност, ако повторно Макрон направи нешто. Мислам дека нема да направи, бидејќи и на него му е преку глава да постојано биде на тапет. И од друга страна е под самиот под притисок на голем број на лидери од Европската Унија. Мислам дека Холандија исто така ќе прифати за Република Северна Македонија да се дадат датумите за преговорите, но верувам дека тоа ќе биде случај и со Република Албанија. Со порака за извештајот излезе францускиот амбасадор во земјава Кристијан Тимоније, кој на средбата со председателот на техничката влада Оливер Спасовски истакнал дека за Франција извештајот и новата методологија се добра основа за почеток на преговори. Спасовски пак ја повтори пораката дека земјава добила најдобар извештај досега и изрази надеж дека набрзо ќе ги започнеме преговорите. Како да го коментирам, освен како феноменален, одличен извештај кој што ги потврдува напорите на владата и каде што децидно стои дека владата ги зајакнала своите напори во спроведувањето на реформите. По објавувањето на извештајот согласи и шефот на германската дипломатија Хајко Мас, кој за германските медиуми порача дека Берлин се залага за брз почеток на преговорите за членство на Македонија и Албанија. Мас исто така и предупредува дека доколку не се отворат преговорите, тоа би било штетно за двете држави, но и за Европската Унија и Германија.